Од почеток на изборната кампања до денеска, во Цивил се постојани реакциите на граѓанките и граѓаните кои пријавуваат притисоци во државната администрација и тоа во бројни општини ширум Македонија. Тие се жалат дека раководителите и одредени кои што во исто време се репрезенти на владеачката политичка партија, од нив бараат да присуствуваат задолжително на митингот, конкретно го посочуваат првиот изборен митинг што се одржа во Охрид, но и сите кои следат натаму, бараат задолжително присуство, условувајќи ги со подпишување на следните договори за работа, продолжување на тие договори, во исто време бараат и да ги понесат, поведат со себе членовите на нивните семејства, на широките фамилии, да се зголеми масовноста и бројноста. Особено истакната е појавата на постојани јавувања, реакции, пријави на граѓаните до Цивил, кои што, да речам, секој ден во последните и неколку месеци, не само од почеток на кампањата, пријавуваат присуство на така наречени фантоми во нивните домови. Значи, има различни случаи. Старите фантоми, со почеток на ревизијата на избирачкиот список, тврдат дека не се избришани. Старите фантоми во друг случај се избришани, меѓутоа има појава на нови. Во едно семејство се појавуваат дури и по 7-8 нови фантоми. Пријавуваат жители, свој човек пријавува граѓанин, граѓанка пријавуваат свој двојник фантом, значи со исти генерали, со ист матичен број на друга адреса. Во општина Ресен е мощно еклатантен примерот за присуство на фантоми според нашите сознанија. Јас ќе ви посочам конкретни примери. Во оваа општина, освен градот, има вкупно 43 рурални средини, меѓутоа од нив активно населени се 39. Во тој прочистен, исчистен избирачки список, во општината вкупно се евидентирани 17.011 жители. Од нив преку 1000 се фантоми. Еден пример, избирачко место 1651 во село Наколец. Вкупно се 262 жители според списокот, а сега се гласачи 325. Според пописот, значи во 2002 се 262 жители, а сега се гласачи 325, значително повеќе. На избирачко место 1652, што ги опфаќа населените места Крани и Арвати, има вкупно 553 жители, а гласачи се 702. На избирачко место 1649 во село Брајчино има 180 гласачи, а жители се 134. Овде живеат инаку вкупно, и жителите тврдат, 60-тина граѓанки и граѓани, а само едно лице годишно станува полнолетно. Значи има проблеми во бројот на жители, не само во бројот на гласачи. На избирачко место 1670 во село Стење гласаат 8 лица од соседното Отешево, иако Отешево е туристичка викенд населба во која што нема регистрирано жители. На избирачко место 1659 во село Грнчар има вкупно 417 жители, но гласачи се 644. Тројца ресенчани кои што се обратија до нас тврдат дека континуирано пријавувале поднесоци имаат до Државната изборна комисија, дека во нивните домови има фантоми. Никакви мерки не презела Државната изборна комисија, во меѓувреме едно од овие лица е починато, како што тврдат, како што пријавија членови на семејството, веднаш тоа лице е избришено, меѓутоа фантомот и натаму останува да живее во домот, во истото семејство на таа адреса. Тоа би било се од ова што можам сега да го пријавам во однос на фантомите, инаку реакциите продолжуваат. Еве изутринава имавме последни јавувања. Она што е најинтересно е можеби дека Државната изборна комисија и покрај тоа што ние континуирано ги пријавуваме сите случаи, денеска токму пред оваа пресконференција добивме одговор дека нема начин, нема механизам да се избришат фантомите од избирачкиот список.